до кого има и до какви информации има пристап обвинителството? Бидејќи таа истрага не би можела да кажувам работи од во јавноста повторно се уаѓаат сомнежи дека воопшто ќе се случи нешто, ќе има некаков исход од таа истрага. Не би можела да кажувам работи од предистрага, затоа што на таков начин ќе се наруши самата предистрага. Меѓутоа, она што е познато до сега е дека има достап до околу... Се зборува меѓу 6 и 9 илјади медицински истории, во кои што се гледа како терапијата била индицирана, дали во секоја фаза од канцерот, тие лекови што се препишувани се во вистинската фаза препишувани и во соодветната доза, дали постои субдозирање, односно помали дози. Исто така имаат пристап и до внатрешниот систем на самата клиника, тој ултрасистем, во кој што би сакала да кажам дека откривме дека сите пациенти, без разлика на тоа дали починале или се уште живи, во тој систем фигурираат како живи. Иако се починале. Не постои начин досието на пациентот во тој ултрасистем да се затвори затоа што починал. Единственото што е евидентно е дека последниот пред... Зашто не постои, извинам, зашто не постои начин да биде клиниката затворен? За онкологија, јас ги прашав тоа и тие рекоа дека единственото што го прават е гледаат дека тој пациент последниот преглед го имал во 2014, во 2013 и така знаат дека е починат. Меѓутоа кажаа дека кога пациентите починуваат во домашни услови, нив нема кој да ги информира за тоа. Единствениот начин на кој што може да знаат дека пациентот починал е доколку некој од семејството дојде и врати некој, односно донира некој лек во аптеката или единствено така. Ова, всушност, придонесува до сомнежи за тоа дека може би и на истории на починати лица подоцна можат да се требуваат лекови. Имам, сум видала со собствените очи едно досие од тој ултрасистем, повторно во таа група на досија што ми ги пратија во декември 2022 година, каде што пациент кој што починал во 2014 година, во 2022 година таму е жив. Почнува да биде лекуван некој во тоа досие со друга диагноза канцер. Не со канцерот на починатиот пациент, туку со друг тип на канцер. Дали е тоа административна грешка? Дали е тоа правено со намера? Значи, не би сакала да кажувам дека тоа е стрикно малверзација, направено со малверзација. Меѓутоа, за еден новинар е доволно основано сомнение за да почне да известува на оваа тема. Дали откривте